Ова година ловно друштво Беласица од Струмица слави 70 години од своето постојање. Но наместо честитки и поддршка од владата на Република Македонија за нашиот јубилеј, ние добивме жолта лента од УЈП за затварање на просториите на ловното друштво, што ги вклучува и канцелариите на ловното друштво, со што се спречува работата на вработените. Ние, вистинските ловци, членови на ловното друштво Беласица, сме многу горди на нашето ловно друштво, бидејќи е едно од најстарите спортски здруженја формирано во далечната 1946 година и едно од најорганизираните, па служи за пример во Република Македонија. Во нашето ловно друштво никогаш немало политика. Иако членовите на ловечкото друштво Беласица се од повеќе политички партии, досега сме биле само другари ловци. Меѓутоа, ова година власта, како и се друго, сакаше и ова спортско здружение да го стави под своја контрола. Нашите проблеми почна кога кандидатот за председател на општински комитет на ВМРО ДПМН во Струмица и директор на Македонски шуми Кире Михајлов не беше избран за председател на ловното друштво Беласица од Струмица. Ако тој бил толку способен, зошто не беше избран за председател на општинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Струмица? Веројатно и самите тие не веруваат во неговите способности. Зошто пак ние ловците од ловно друштво Беласица да го бираме за председател на ловното друштво? Сакам да истакнам дека Кире Михајлов никогаш не бил член на ниту едно ловечко друштво во Македонија, ниту пак има право да носи и поседува оружје. И во нашиот случај власта си го покажа своето грдо лице, бидејќи сака се да биде поднивно, па ја ангажираше целата државна машинерија за заплашување. Најпрво, добивме пријава од ЦВР Струмица за наводен криминал, потоа ни дојде инспекција од УЈП, која ни го чеслеше книговодството, па ни дојде друга контрола од УЈП во канцеларијата и клубот на ловното друштво. На крајот се вклучи и јавното обвинителство и ја побара од Централен регистар целокупната документација на ловното друштво Беласица. Како врв на се беше запалена и ловечката колиба на ловците од подружница Костурно. Се прашувам, чие дело е тоа? Сакам да ги прашам господата од власта дали вака се унапредува ловството во Република Македонија. Криминалот не барајте го во спортските здруженија, кои едва и преживуваат финансиски и кои немаат никаква поддршка од државата, туку барајте ја во собствените редови. Еве јас ќе ви дадам еден предлог. Почнете од Македонски шуми поддружница Струмица, бидејќи од една од најдобрите поддржници во Република Македонија во последните години стана една од најлошите. И на крај, бидејќи денес е голем христијански празник, преображение на Господ Исус Христос, ќе завршам со зборовите: Господе, прости им, не знаат што прават. Самиот инспектор призна дека многу пати поминувал покрај ловно друштво Беласица, гледал како ловците играат карти и се дружат и пијат кафе и ниту еден пат не му паднало на памет да дојде и да контролира. Меѓутоа, добива наредба од највисок орган во УЈП да дојде специјално да врши контрола во ловно друштво Беласица. Во наводници, криминалците од ловно друштво Беласица. 97 години Дедомито Ризанов, легенда на ловство во Република Македонија. Ловно друштво Беласица има многу работи на што треба ние ловци да се гордееме. Имаме манифестации најголеми во Македонија што ги организираме. Ловечки ручек, најсилен турнир Ване Рапов во клинни плочки. И ние треба, јас повеќе пати истакнувам дека треба да бидеме пример за Македонија, бидејќи сме здружени со ловечки друштва од Србија, Велико Бановско село, со ловечко друштво од Петрич, Беласица и ловечко друштво Силитра од Грција. Значи, ние сме Европа во мало. И на 70 години да ни даде државата некоја плакета за постојањето и промоцијата на Република Македонија, они ни дават казна, жолта лента да дојде.
Срамота. Срамота, господа от властта, зарем дојдовте криминалот во Република Македонија да го барате во ловно друштво Белајца.